Очекувам денес денот да помине во најдобар ред, како што и доликува на земја која веќе три децении во демократија. Изминативе денови граѓаните имаа можност да ги слушнаат сето она што го нудат кандидатите и денес да ја донесат својата одлука. Она што ќе биде пак одлука на следниот круг на претседателските избори, тоа ќе биде волјата на народот и нивна одлука ќе биде кој да ја претставува државата во следните 5 години. Така да им посакувам се најдобро на кандидатите и на победникот му посакувам многу помирен и поуспешен мандат. Претседателе, кои се вашите очекувања за вашиот наследник и каква порака ќе му испратите? Па ние веќе имаме континуитет како држава да ги оствариме нашите стратешки цели. Република Македонија заслужува да и припадне она за кое се изборило, кое не е ускратено до сега. Очекувам многу помирен мандат, да нема толку кризи, затоа што во изминатиот период се соочувавме со многу политички кризи и предизвици, како во земјата, така и во регионот. Очекувам во наредниот период сето она што го имаат ветено на граѓаните да го исполнат и да ги оствариме нашите стратешки цели.